Викендов голем настан во селото Велушина Битолско. Во манастирот Свети Ѓорѓија Великомаченик, високо на селото, се одржа групна крштевка на лица од прилепи битола. Ги имаше од различни возрасти и помали повозрасни, кои овој христијански чин од разни причини не го направиле додека биле помали. Пред камера не сакаа да зборуваат, но организаторот на манифестацијата ни раскажа за самата цел на ова групно крштевање. Овој манастир негде потекнува од прилика од 18 век. Се менувале многу овде, и монаси, и свештеници, и се. Многу слабо до сега се служело, утринска богослужба. Имавме и венчавки, за возрасти, две венчавки направивме, три парови венчавме. Имаме најавено други. За година имаме на 21. на 23. мај, од сега три венчавки. Три парови ќе се венчава. Со Господ напред и Свети Ѓорги и Великомаченик успеав до негде. Со вас со сите, ви благодарам на сите. Прајме напори, сам не можам ништо. Со сите вас ќе успееме. Обновувам нешто манастиро. Се враќаат луѓе, верници. Еве денес не можам многу да зборам затоа што сум пресекен. Мислам уште со овде не застанам. Се надевам уште многу, многу ќе крштим и ќе венчаме возрасни. Иако селото Велушина скоро и да е иселено, а и популацијата е од различна вероисповед, Стево вели дека тоа не е причина што манастирот е подзаборавен. Пете селото, мислам, не е некој голем фактор или узрок што манастиро затајува или затајуваше. Не е манастиро само на Велушина, на сите христијани, од подалеку. Еве денес да ги пофалам прилепчани треба. Од Прилеп имаме тројца, крштивме, дојдоа, сношти беше препон конако со 20-22-3 луѓе спија тука, шо бери столуши ако сме сите сложни. Со живото е добар за мене во селото. Меѓутоа верам дека народ треба и од подалеку дили. Со селото ни не можеме многу да успееме ние. Ајда венчаме, ајда крштиме, малце се. Според луѓето кои дента беа на ова место, велат дека до пред десетина години манастирот Свети Ѓорѓија во Велушина бил жив со монаси. После нивното заминување манастирот бил подзаборавен. Целта на домакинот е овој манастир повторно да заживее и луѓето да го посетуваат.